Pa mislim neka jedan dobar del od nas so jedno postojano naslušnjuva što se slučuje ovo, te to humanovsko, skopsko i tako natrlo. Imaš jedna kritična točka во два дена. Првиот ден беше она акција на Министерството за внатрешни работи во Скопје, кога во некоја куќа или стан беа убиени пет лица, терористи или членови на она и така натаму. Меѓутоа, она што веднаш можеше се забележи е нервозата која што се прояви кај учесниците во разговорите, не само заради самиот настан, туку заради начинот на кој што тоа беше презентирано во медиумите со сите оние слики од раскрварените, не знам, соби, кревети и органи и така натаму. А веќе следниот ден се случи оној трагичен настан, инцидент, катастрофален би рекол кај Карпалак. Атмосферата беше, како што можете да претпоставите, траура. Всушност, мислам дека никој со никога тента не комуницираше нормално. Всушност, тој ден постоеше на опасност. Се да падне во вода. Иако немаше што допрва да се разговара или да се преговара. That was in fact the last day, the day the agreement was initialed. And I was afraid when I woke up and heard that news that that had killed the peace agreement. Por të nesërme në mëngjes, kur shkuëm, kishte ndodhë Karpalaku, dhe pala Macedona se indërpreu bisedimet, Zoti Pardew mbante vetëm një laps në dorë, dhe thënë të sot ka vetëm në nënshkrim të asaj që kemi bërë deri më pas. Biseda tjera s'ka. Atë ditë kemi pas një ditë shumë të rëndë, shumë të keqe, kemi qenë të urritur dhe të etur, Pala Macedonese nuk dukeshte ma, askush nuk kontaktonte me ne. Огромна беше шансата да се скршат преговорите во тој момент. Имаше уште некои други моменти предходно кои што беа прашање да се биде или не, но од денешен аспект дури и самата не сум сигурна како и се случи да биде парафиран договорот. Нас традиција, кријајуше цимета млада кода и екипи, че не рационка. Нејште ни атмосферен дел, за аспекти психологи, кога прашаме политик. На теле параши кои, че парафими малвешите в бодни атмосфер, салемни, не порасти никој че се цели тај на шлими вечер. Имавме три состанока со парламентарната група. Атмосферата беше навистина една премрежна атмосфера кај сите пратеници од составот на ВМРО-ДПМН, кај целото партиско раководство, целиот состав на извршниот комитет. Тоа беа тешки разговори, тешки размисли, тоа траеше со сати и требаше да се најде сила, храброст во такви моменти, во црнина, кога беше завиена Македонија, да се донесе една таква одлука, да се гласа во парламентот, односно да се договориме дека тоа што, ако се договориме да се подпише, дека подосно тоа треба да биде во парламентот и гласано така. Преовлада мислењето дека е подобро за македонска страна, може би истото го заклучили и албанците, доколку излеземе со некој документ дека постои напредок. Бидејќи доколку преговорите беа прогласени за прекинати, тоа ќе значеше почеток на нова спирала на насилство, која што предпоставувам дека ќе земеше многу поголем данок во крв. И сите беа загрижени за можните последици доколку излеземе без ништо. Или ќе се подпише, или се тоа што беше сработено ќе паднеше во вода. Не, нук кешим мунците, кеми контакте физике, пор контакте телефонике кешим важдимишто. Dhe ato në fund u pajtuan dhe bile fjalia e zotit Aliameti e fundit ishte zoti profesor në nënshkrye përgjegjësinë ndajmë bashkë. Ka qenë dita më e rëndë nga të gjitha.
Мувезот и Джаферет не вони парпара. Марвештен корниз, дел на Саурнани на Шкруни. Проценката беше, што подолго се тегне, може да избегат и други инциденти од овој тип. Сега има реакција нормално на војската и полицијата, ако има други инциденти, тоа може да се разгори, да се измакне надвор од овој процес. И затоа се побрза, тоа се заврши. Мислам дека беше процесот и при крај. Логично беше тоа се случи.